промовирана персоналната библиографија на професор Методи Чепреганов. Оваа книга е од големо значење за мене, а градот ми направи огромна чест, истакна познатиот професор од светски ранг на денешната промоција. И да, јас сум денеска пресреќен, презадоволен. Благодарам на библиотеката која се сети да го направи тоа. Овде имам родокрајно одделение, они ми отворија, така да целата моја библиографија и едиции се таму поместени. Ако Бог даде, третак едиција на енциклопедијата ја очекуваме, ова ќе го најавам сега. За месец, два, три се печати во Милано, кој ќе излезе, ги замолив денеска да ми направат една промоција на таа книга и сакам да ја подарам на моите граѓани како еден спомен дека еден од Штип излегол во некои, да не кажам, светски води. Во персоналната библиографија на 180 страници се сместени 260 библиографски единици. Можат да се прочитат интервјуа, предавања на меѓународни симпозиуми, а последните страници се резервирани за дел од приватниот живот на професорот. Во библиографијата се сместени 30 монографски публикации од професор доктор Методи Чепреганов, потоа статии или составни делови од сериски публикации во кои ги објавува професорот, потоа статии за професорот и интервјуа со професорот доктор Методи Чепреганов, кои што се објавени во сериски публикации. Има над 130 предавања со кои професорот учествувал на меѓународни симпозиуми и конференции, гостувања во емисии на телевизија. Невропсихијатарот Методи Чепреганов роден е во Штип, а во 1962 година се запишува на Медицинскиот факултет во Скопје. Специјализација по невропсихијатрија завршува во Скопје, а субспецијалистички студии во Париз, Франција. Член е на Европската асоцијација за клиничка неврофизиологија и епилептологија за земјите од француско говорно подрачје, а е награден и со орден од страна на првиот министер на Франција во името на Министерството за наука.